чест да, како многу пати досега, во чест на Денот на Европа, со мало задоцнување, Европското движење, поддржано од локалната самоуправа и секогаш поддржани од новиот вице-премиер од пред година, година и пол, господин Адеми, кој е наш горе лист, значи човек негде од овие региони, кој силно ја поддржува евроинтеграцијата, ги поддржува демократските и граѓанските процеси во Република Македонија. Денеска имаме чест да правиме една трибина по повод Денот на Европа, поддржано од Европското движење, во насока на регионализација, реонизација, процеси кои во Македонија сега предизвикуваат топ тема во политичките препукувања широм Македонија, на улици, во парламентот и така натаму. Еден процес кој е доминантен процес во Европа, ќе ги отвориме сите теми и дилеми денеска, ќе разговараме на таа тема, што значи регионализација, кои се приоритетите, кои се позитивните, кои се стравувањата на граѓаните на Македонија. Претпоставувам дека тука ќе упатиме некоја порака, заклучоци, нешто што на некој начин ќе дадеме силен допринос во раздрмување на таа табу тема која со децении наназад во Македонија владее. Затоа јас со големо задоволство ја прифатив оваа покана денеска да присуствувам и ми дадоа можност да дадам свое видување и излагање по таа тема. Еве, ќе настојувам да се чувствуваме многу пријатно денеска како домаќин, како град домаќин на оваа трибина и ги посакувам пријатен престој на сите гости. Тука ќе бидат претставници од бинарната заедница, вице-премиерот го најави, на Европско движење и сите градоначалници од регионот кои се тука присутни, значи темата предизвикува голем интерес. Со задоволство ќе ја проследам до крај оваа трибина.